There's a God, there's a meditation. A ghost to place there was suspect. Чувството кога нечиј глас пул емоции, ќе го одвлече вниманието на јавноста, е знак дека секој успех доаѓа кога ќе застанеш на сцена, каде многумина го покажуваат својот талент. Талентираниот Никола Назов од Струмица успеа со својот вокал да ја освои првата награда на државниот надпревар по музика, каде меѓу 16-те финалисти, средношколци, Никола освои 96 поени. Надпреварот се одржа во Прилеп во Центарот за култура Марко Цепенков пред соодветна жири комисија. Организатор на оваа надпреварување е Сдруженијето на музички педагози на Македонија. Прилеп беше првото моје искуство на вокален надпревар и за мене представуваше ново искуство и мислам дека многу добро влијаеш това на мене. И во Прилеп се представи со песната Shape of my heart од Sting и освои 96 поени, што автоматски ми ја дава првата награда. Ова младо момче уште од порано успеа да го привлече вниманието на многумина кои знаат да уживаат во убавата музика и во секоја нота. Речи се секогаш, со емоции и користејќи го неговиот глас, успева повеќето да ги изненади со убави коментари и успешни резултати. Кога почнам да свирам, нели, од кога почнам да се занимавам со музика, разбрав дека има многу музички жанрови и најдраги ми се македонските евергрини. Така. Исто така и далматинската музика. Оливер Драгоевич. Инако претходно го има освоено и првото место на регионалниот надпревар каде Никола доби виза да учествува на државното надпреварување. Тој и понатаму планира да продолжи со ова прекрасно хоби.